Услови на безбедносна криза гледаме колку е важно членството во НАТО. НАТО значи безбедност и сигурност, неповредливост на границите и територијалниот интегритет на државата. Од денешна перспектива се потврди дека политиките на ВМРО-ДПМН да ги блокира одлуките во собранието, референдумот и договорот од Преспа беа погрешни и на штета на државата. Христијан Мицковски му беше тешко да аплодира во собранието при ратификација на членството во НАТО, но и покрај обструкциите и деструктивноста на опозицијата успеавме и остваривме нашата стратешка цел, заедно со граѓаните, со сите демократски сили во обштеството.